Монологот кој ќе го емитуваме во продолжение е своевидна најава на дел од разговорот кој што денеска ќе го водам со мојот гостин. Еве зашто станува збор. Ристо Димитров Чурино е избран за спортист на годината 2016 во општина Битола во изборот на Сојузот на спортови на општината. Димитров минатата година беше државен првак во комбат самбо до 68 килограми, освои трето место во спорт самбо на државното првенство во самбо, бронзен медал на европското првенство во кураж во Грција, прво место на интернационалниот турнир во Беране во спорт самбо, комбат самбо и граплинг и европски професионален шампион на ИСФА во категоријата до 66 килограми, титула што ја освои токму во Битола. Јас како спортист оваа година имав повеќе од успешна, имав 7-8 медали. Луѓето од мојот клуб кои јас ги предводам, со кои тренираме заедно, исто донесоа по 7-8 медали и вкупно како клуб и како два клуба, како џудо клуб Чурин и Игор Мама од Битола, до сега му донесовме наградо во 2016 преку 15 медали на неколку различни меѓународни надпреварувања. Мислам дека успехот е огромен. Второто место му припадна на ракометарката Надица Трпковска, додека третото место го освои Мартин Ивановски од стрелачкиот клуб Рек Битола. Во останатите конкуренции, Оливера Наковска Бикова е прогласена за најдобра спортистка во инвалидитет. Борче Марковски во категоријата Основни училишта е прогласен за најдобар професор по физичко образование и спорт, додека во категоријата Средни училишта за најдобар е прогласен Лазе Гаштаров. За најуспешни училишта прогласени се Основното училиште Климент Охридски и гимназијата Јосип Броз Тито. Награда за најуспешни тренери добија Горјан Стојановски и Борче Костов. За екипа на годината е прогласен женскиот ракометен клуб Пелистер, а Сојузот на спортови додели и посебни признанија на Сојуз за спорт и рекреација на инвалидни лица Битола за 50 години постоење, како и на Гоце Гроздановски, Вангел Христов и Љубиша Стојановски, кои се долгогодишни спортски работници. Почитувани мој денешен гостин е Ристо Димитров, познат меѓу битолчани и пошироко како Чурино. Добре дојде во студиото на Мега телевизија. Благодарам за поканата. Добро ве најдев. На почеток ќе започнам со ММА. Што значи ММА? ММА е кратеница од Mixed Martial Arts, англискиот збор Mixed Martial Arts или мешани боречки вештини. Тоа е еден вид нов спорт кој што се собрани повеќе стилови на боречки вештини, се составени во еден систем кој се вика Mixed Martial Arts. Што значи, колку е тешко за еден спортист кој што се занимава нели со оваа спортска област, бидејќи знаеме ако станува збор за џудо, се посветуваш само на едно нешто, на тој стил, тука работиш и толку е. Меѓутоа кога станува збор за стил каде има повеќе боречки вештини сплотени во едно, тешко ли е да се совладаат истите? Па јас мислам дека моментално ММА спортот, значи ММА е еден од најтешките дисциплини во спортот, затоа што покрај физичката сила, покрај тоа што мора да знаеш од сите боречки вештини по нешто, вклучува и менталната сила, затоа што во една борба и во еден тренинг, например во џудото треба да пазиш на фрлање, во боксот на удари од раце, а овде треба да пазиш на се, значи има лакта, колена, борба на партер, влез во нозе, буквално се и се што може да се замисли. И мислам дека е еден од најтешките и најпредизвикувачките спортови на денешницата. Колку долго се занимаваш со ММА? Со ММА се занимавам последните 5-6 години. Значи, ММА моментално во Битола е еден од најмладите спортови. Ние сме пионерите на ММА во Битола и на џиу-џицуто во Битола. Ги донесовме за прв пат во нашиот град. ММА исто така во Република Македонија, покрај во Битола и во Република Македонија е релативно млад спорт, нов спорт. Од ден на ден никнуваат се повеќе и повеќе клубови, излегуваат се повеќе и повеќе борци, пошто на светско ниво ММА е еден од најпопуларните и најбрзо растечките спортови. Кај нас со вртоглава брзина расти, со вртоглава брзина излегуваат клубови нови борци и за многу брзо време мислам дека ќе биде еден од најпопуларните спортови во Македонија. Каде се твоите почетоци? Јас како дете почнав во Битола со карате, во карате клуб Студент, уште на 7-8 годишна возраст. Тоа кратко траеше. Направив некоја мала пауза, потоа продолжив на кикбокс. Неколку години се занимавав со кикбокс.
тренирав и такмичев. Потоа имав пак некои паузи во врска со спортот, па се сретнав со тренер од Австралија, потекло јапонец. Тој прв пат ги презентираше ММА спортот и џиу-џицуто како вештини во Македонија. Неговата сопруга беше од Скопје, беа дојдени тука во Македонија. Така заедно почнавме да тренираме ММА и џиу-џицу и дојдовме до идеја да го отвориме филијала на клубот од Австралија, да отвориме тука во Битола. И така се почна. Почнавме со првите тренинзи, почнавме 2 на 2 метри во една теретана и полека со тренинг, со упорност, сами изградивме огромен клуб, направивме огромен клуб, скоро академија, 2 регистрирани клуба, со огромни успеси на домашно и на меѓународно ниво. Кога станува збор за овој спорт, за твоите заложби, ќе напоменам, бидејќи и сам спомена дека не е едноставно да се совлада оваа техника, бидејќи има многу примеси од другите техники, колку време дневно ти одзема самиот тренинг или подготовката за, еве да речеме, за една борба? Самиот тренинг, значи, јас сум секојдневно во салата. Покрај тоа што јас тренирам уште 2-3 групи на деца во џудо, џиу-џицу и ММА. Секојдневно сум најмалце по 3-4 часа во салата. Ја од 8 часа сум и на работа. Да не бев на работа, ќе бев 3 пати во салата по 3 часа сигурно, пошто таму салата ми е еден вид на одмор. Кога се работи за подготовки, тука најмалце во денот 2 пати се прави ригорозни тренинзи, од кои едниот е или за сила или кондиционен, вечерта е технички. И време ограничено за престој во салата нема. Значи, ако сакаш да се припремиш, ќе одаш максимум, се дури јас што викам, дури не излезеш на раци на нозе од салата. Млади сте, ве има на полето во Битола, да речем, неколку години, меѓутоа зад вас стојат голем број на освоени медали, светски признати места, ако не се лажам, гостувања на надпревари надвор од државава и секогаш се враќате со успеси. Збор два околу тоа, како откривате каде има надпревар, како знаете кој од борците е подготвен за да настапи некаде? Вака, ние секојдневно ги тренираме сите боречки вештини. Во нашиот систем за ММА се состојат сите боречки вештини, значи од таеквондо, мутај, тајландски бокс, кикбокс, џиу-џицу, бразилско џиу-џицу, џудо и скоро сите се застапени кај нас во нашиот систем и секојдневно тренираме различни вештини и различни техники. Членови сме на повеќе и светски и домашни федерации. Членови сме со нашиот клуб Џудо клуб Чурин, сме членови на Џудо федерација на Македонија под Интернационалната Џудо федерација. Нашиот Игор ММА клуб е дел на светската ИСВА International Submission Fighting Association од Флорида член. Членови сме на повеќе светски федерации кои се признати во светот и во неколку различни спортови. Секогаш ние како клуб добиваме покани за најразлични надпреварувања. Во соработка сме мислам дека со најголем број на клубови и светски федерации, посебно од Европа. Добиваме нон-стоп покани, веќе се наметнавме како сериозен тим, веќе каде што отидовме, како што рековте, дојсовме огромни признанија, медали, пехари за најдобри борци, најдобри турнири. Сето тоа иди од, како што кажав, од тие светски федерации, добиваме покани на големи надпревари. А каков е предизвикот кога станува збор за оној финансиски дел, нели? Самиот спорт подразбира одредена финансија која што треба да биде вложена во самиот борец, така да се изразам, меѓутоа и тие патувања надвор од државата треба некако да се покријат. Како тука се справуваат, имате ли помош или сето тоа го правите од сопствен џеб? 99% ние го правиме тоа од сопствен џеб. Значи се организираме со една кола, две коли, еден вози, другите спијат во колата и патуваме. Јас сум патувал по 900 километри од овде до Хрватска. Сум возел во 10 часот са бајле да стигнеме, во 11 да ми почнат борбите и да земам медали.
Значи, тоа од љубов кон спортот, ако треба и, како што реков, и пешки ќе одиме до надпреварите. Помошта овде за борците е катастрофална, значи скоро никаква. 99% од борците се откажуваат заради тие финансиски причини, а имаме многу талентирани деца тука во Битола. На некои од професионалните надпревари кај што сме учествувале, веќе тие тука подразбира покривање на патни трошоци, па покривање на храна и сместување. Единствено на тие надпревари ние досега сме виделе бенефит од тие работи. А инаку на сите други такмичења кои не биле професионални, кои биле а се од големо значење во боречките спортови, ние сме покривале, сме возеле, сме биле и тренери, и доктори, и тутори, и возачи. Така, се справувате како знаете и умеете. Ќе напоменам еден момент, спортист на годината. Тоа беше нешто што неодамна се случи за вас. Да, неодамна ме прогласија мене за спортист на Битола, а едно од дечињата од мојот клуб, од џудо клуб Чурин, беше прогласен за најдобар млад спортист. Признанија кои мене како тренер и како спортист ми значат многу. Конечно и оваа година, покрај тие 3-4 години кај што носиме медали, оваа година беше преуспешна за нас. Како клуб му донесовме наградот еден куп медали, иако мислам дека имаше деца кои од клубот заслужија да бидат и тие прогласени во некој дел од спортот, али како што одлучи Сојуз на спортови на Битола така. Оваа година, 2016 спортист на Битола стварно многу ми значи како физичко признание за се досега што направивме, пошто водам 2 клубови, се борам, носам деца, како што реков, и сум возач и се, и мислам дека редно беше веќе да се даде едно физичко признание за спортист на Битола. И многу ми значи. Го имате признанието, кога патувате надвор од Македонија, сигурно не патувате онака, туку се појавувате под знамето на Република Македонија, што значи нели афирмација на самата држава, на градот пред се, колку градот застанува зад вас. Во последните неколку години јас можам да кажам дека градот стварно застана зад нас, и градоначалникот Владимир Талевски. Секогаш градоначалникот кога ќе ги објаваме нешто онлайн, дали на Facebook или на нешто друго, одман се јавува и прашува дали ви треба нешто, дали имате потреба некоја помош, и имаме одлична моментално соработка. Јас, како што реков, професионално се борам во мешани боречки вештини. Има на многу светски страници, како профил, како човек, и секогаш сум настапувал под знамето на Република Македонија. На секој профил, на секоја борба, на секоја најава пише Ристо Димитров, Битола, Македонија. Поголема афирмација не знам дали му се случило на градот и на државата. За пример, на два пати сум настапил на Final Fight Championship. Тоа е канал што го има и кај нас на кабловските. Се земи во живо 180 милиони гледачи. Освен за Олимпијадата, друга поголема промоција на македонски спортист немало. Неодамна во Битола бевте првите кои што организиравте еден вид во спортската сала Младост на надпревар, ако не се лажам, помеѓу неколку категории, како одат тие, многу не се разбирам, тешка, средна, лесна, во боречки вештини, во ринг, така? Во Кафес. Во Кафес. Во Кафес. Како дојдовте на идеја, колку успеавте во реализацијата на ова да се случи кај нас и каков беше одзивот кога станува збор за вакво случување? Има ли интерес кај битолчани, ако не да застанат да тренираат некои од спортовите, меѓутоа барем да ги гледаат и да уживаат? Вака, на 3 декември во спортската сала Младост ние бевме примени во светската International Submission Fighting Association, како што реков, од Флорида, како клуб и како најнова членка, во соработка со европските менаџери, договоривме да едно европско првенство и голема гала вечер на професионални борби да се направи токму во нашиот град, и како промоција на ИСВА организацијата и како промоција на боречките спортови, посебно на ММА, како спорт во Битола, пошто е, како што реков, се уште млад спорт, се уште многу луѓе не знаат што е тоа,
И речевме да организираме прво граплинг, тоа е еден вид на мешовито борење со зафати, клучеви и гушења, значи на партер, аматерско ММА првенство, европско, каде зедоја учествува многу борци како државата, така од Европа. Собравме кремот, да речем, на аматерскиот спорт тука во Битола и вечерта зачинивме со огромна гала вечер, значи нешто досега не направено, не видено во нашиот град, со многу VIP личности, со професионални борци кои нашите суграѓани имаја досега можеа само да ги гледат на телевизија или на YouTube нивните борби, а јас успев да ги донесам 22 борци да ги донесам тука во нашиот град. Направивме огромна гала вечер во кафе со VIP маси, со влез, со кафе, со озвучување, секако што прилега на еден голем спортски настан, професионален, како што јас сум настапувал по Европа, ги донесовме тие искуства овде во нашиот град. Презадоволен сум од настанот како помина, организацијата беше без проблеми, без грешка. Моите деца и во аматерскиот и во граплинг делот, мојот другар и соборец Александар Раки на европското во граплинг зеде второ место, со повреда не успеа да го земи првото место. Дел од моите најмлади кои за прв пат се занимаваат со ММА прикажаа солидни настапи, се бореа против постари борци, се бореа против поискусни борци со повеќе аматерски мечови. Јас сум презадоволен и како борец и како тренер, како организатор. Веќе вечерта беше нешто феноменално. Мислам, тој што не беше пропуштил многу и не знам дали уште еднаш ќе организираме такво нешто тука. Направивме огромен настан, имавме 9-10 борби. Некои ни откажаа борците во последен момент. И што беше најголемото задоволство, главна борба на вечерта, бев јас. Се борев за професионалниот појас на ИСВА, европски професионален шампион до 66 килограми, со К1 првакот на Европа Амел Шабановиќ од Црна Гора. Го поразив многу брзо, за минута време во првата рунда, тоа што знам најдобро да го правам, и го донесов првиот професионален појас во нашиот град. Како настан, како борец, како организатор и како тренер сум презадоволен. Настанот помина прекрасно. Во публиката имавме од амбасадори, VIP личности, луѓе од кремот на спортот од цела Македонија, од Бугарија, од Србија, од Црна Гора. Имавме гости од Индија. Помина прекрасно, сите беа презадоволни. Одзивот на битолчани беше повеќе од помалце дури од очекуваното, многу помалце од очекуваното. Многу сум благодарен на тие сите што дојдоа, тие што не дојдоа многу пропуштија и се надевам дека во иднина ќе организираме уште вакви надпревари и се надевам дека битолчани ќе бидат се поќе присутни, ако не барем да ги бодрат домашните борци. Крвав спорт, каде што нема штедење, во смисла на тоа, победата е пред се и прикажување на сите вештини со кои што еден борец располага. Кога станува збор за кафезот, сите сме сведоци К1 како одат тие работи кога ги гледаме, навистина звучат застрашувачки и кога ги гледаме се застрашувачки. Седам во ова студио, меѓутоа не ми е страв од тебе. Како успеваш да го исконтролираш она што го имаш како познавање во однос на спортот, во смисла на одбрана, напад, реагирање во одредена ситуација, бидејќи ти си нормален човек кој што секојдневно низ улиците на Битола можеме да го сретнеме, меѓутоа сте смирен, не сте провокатор кој што често го сретнуваме во билтенот на МВР дека направил некој лапсус. На што се должи тоа и тоа ли е дел од оваа дисциплина? Вака, ова е пред се спорт. Спортот останува во рингот или во кафезот. Надвор од кафезо секој кој што прави проблеми, кој што предизвикува проблеми, да не речам се тепа по улици, тој не е спортист. За мене не е спортист. Се знае, ако некој го интересира тепање, ако некој сака да се тепа, на раквиците се тука, ринго е тука, кафезот е тука. Од другата страна на тебе имаш уште еден трениран човек, колку тебе, слична тежина сте, ако можеш победи го. Тука за мене, јас можам да речам, се гледа колку можеш и кој е појак и колку можеш да направиш. Ако си толку маш, влези и направи.
Ама никој не се од тие што прават проблеми по улици, никој не се осудил да влези внатре. Так. Пошто внатре е многу поразлично, многу подруго. Спортот кој спорт е крвав, не е ништо пострашен од другите спортови. Дури јас имам досега развиено и теорема дека боксот е многу полош спорт од колку ММА. 99% од ударите во боксот завршуваат во глава, тука не, тука има борење, полуги на раце, полуги на нозе, удари во глава, удари во тело, пак е подруго. Помалку удари завршуваат во главата. Да го контролирам бесо, јас никош не сум имал бесо немаш дури натрени во рингот, бесот, како што викаат американците, angry mind is never mind, значи ако влезеш со бес, со лутина во рингот, само ќе изгубиш, многу побрзо. Се знае, адреналино се смирва пред борба, во борба влегуваш смирен, нема агресија, нема ништо, туку го прикажуваш тоа што најдобро го знаеш, тоа што си го научил. Ако тренираш редовно овие нашите боречки вештини, значи посебно џиу-џицуто, џудото и тие јапонски вештини, се знае. Тука има строга кодекс на однесување, има строг кодекс на однесување. Нема тука веќе прајање проблеми. Јас веќе неколку деца од клубот ги имам и избркано. Тоа сакав да ве прашам како наредно тренирате млади дечиња кои што генерално првиот поглед на нив се повлечени, родителите ги праќаат на некои од боречките вештини во смисла да знае детево да се одбрани секој ден дома ми јади ќотек кој ги се врати на училиште. И тука се развива кај тие деца на психолошки моменти, јас сум сега силен и никој не смее да ме допри, и тука настануваат проблеми. Самиот пубертет нели си го прави своето, ако јас сум посилен, тогаш значи дека сум лидер, погрешна филозофија, меѓутоа многу присутна. Дали ги препознавате таквите деца и што со таквите деца? Вака јас како тренер и како личност и како професионално одработа сум 90% низ градот. Значи на многу места сум можам да ги видам и моите ученици, може да ме видат тие мене. А и многу луѓе познавам низ градот и веќе сите знаат дека Чурино тренира и Чурино овој твој правеше проблеми. Така. Значи јас одма ќе разберам во наредните 2-3 часот кога ќе го направат проблема, ако се степале, ако направиле проблем, ако се проблематични, се знам. Дури учителите на децата ми се јавуваат по телефон, ми кажуваат дека некој дете било дали направило проблем, се степало или се. Јас му кажам на децата мои дека ако тренира кај мене, а надвор прави проблеми, значи ќе си оди дома. Јас не ќе утре други ден да дојдат да речам родители, да речат ми го учиш детето или на други на натепани деца да речат го учиш детето да ги тепа другите деца. Се знае. Али 99% од децата кога ќе почнат да учат со боречките вештини, а и ние како личности постарите веќе сме тренирани за тие работи, за нанесување на повреди, и кога ќе знаеш ти дека што можеш да му направиш на човекот, откарши тебе, нема шанси да пробаш да му направиш. Значи јас знам што можам да направам, сум се донесол во ситуација значи работам како обезбедување, сум се донесол во ситуации наврата со пијани, со другирани, со невоспитани, со секакви, со проблематични. Иако 98% од луѓето ме знаат, сум бил и настрана по градовите, сум се воздржувал доколку што може, освен ако сум нападнат, сум се воздржувал од тоа што знам дека ако почнам јас да применам сила на него, знам што можам да му направам и после тоа веќе нема крај. Може и да му нанесам и тешки повреди, така да секој трениран борец знае дека што може да направи. Постои граница до каде може да се оди. Да. Ке се навратам на надпреварите каде што често одите и се надпреварувате. Ке ја споменам соседна Грција. Често наши клубови посетуваат такви меѓународни надпревари, меѓутоа ме интересира едно прашање, дали ви се случило заради пристрасност на судија да не се процени правилна борба, да не се оцени правилно нели самата борба како треба и во чија корист правилно треба да се пресуди, и што во такви ситуации? Грција како Грција организираат многу надпревари во сите боречки спортови, посебно вложува државата многу во боречките спортови, има многу и затоа многу од нашите клубови, нашите борци одат таму, пошто редовно имаат борби.
А за пристрасноста е огромна. Значи, ние досега неколку пати сме осетили на наш грб, јас сум се борел на Закинтос, каде што судиите не оштетиле катастрофално, значи, за се постои снимка што ни направиле. Сега бевме на Европско првенство во 2016 во Кураж, во джудо, покрај нашите победи, покрај нашите борци не оштетија катастрофално, посебно мојот борец, мојот другар Александар Петковски ги победи сите борци и не му и даде победата, на крајот мораше да му дадат бронзен медал пошто немаше смисла, а требаше злато пошто сите ги победи со истото фрлање што му го правеа грчките борци, нив му даваа поени, на нашите не ни даваа. Значи се десило и такви работи, ама не значи тоа дека ние сме присуствувале на големи надпревари во Грција. Грците биле повеќе од фери и од коректни, не пречекале, не му ни сметало дури на многу во Грците ни нашето име. Значи на 90% од борците и на клубовите му смета, не пишат како фиром. Јас сум се нашол во ситуација каде што грчки борци ни викат: вие за мене сте Македонија, па тие политичарите што сакат нека прават. Што значи дека да, сегде има, не мора да значи дека е само Грција. Сме присуствували и во Србија, и во Бугарија, и во Црна Гора, и во Хрватска, значи на многу места, и во Босна, и кајне, значи каде што судиите биле пристрасни. Али не мора да значи тие се некои изолирани случаи. 90% досега каде што сме биле на грчки надпревари биле фери, коректни и прекрасно не пречекале. Тоа не значи откажување. Не има откажување. Може ли да ми кажеш кои се вашите идни планови? Нашите идни планови, имаме многу планови. Еве на 26 март веќе имаме закажано државно првенство во џиу-џицу, организирано од Македонската џиу-џицу федерација. Пред тоа имаме сениорско првенство во џудо за сениори. Таму да видиме кои од борците ќе бидат во добра форма да можат да настапат. Потоа јас имаме професионално такмичење во џиу-џицу во Србија. Имаме балканско првенство за аматери во ММА во Софија, Бугарија, и светско првенство исто во Софија од ИСВА во граплинг и во аматерски ММА. Покан имаме нон-стоп, се надеваме дека ќе обезбедиме финанси да можеме сегде да ги однесиме, посебно најмладите, пошто тие се најпосветени и најзаслужни секаде да одат. Тоа е до јули. До јули имаме пренатрупан распоред. Од јули ќе видиме за каде ќе се организират, за што ќе стигнат покани, и се надеваме дека ако не на сите, али на 80% ќе присуствуваме, ќе донесиме медали и уште повеќе ќе офирмираме и градот и државата и ние како клуб. Ти благодарам за гостувањето во ова утринска на Мега телевизија. Се надевам дека по враќањето или по истекот на овие планови и оваа агенда до јули ќе ни донесете многу медали и ќе дојдете повторно овдека, па дури со некои од добитниците на тие медали да ги представиме, да видат битолчани со што располагаат, да имаат можност да се гордеат со вас. Ви благодарам уште за поканата, мило ми беше. Ние веќе имаме деца кои освоиле многу медали во овие неколку години. Се надевам дека наредниот пат сите тие ќе бидат тука со нас и ќе донесат уште повеќе медали. Се надевам дека на надлежните се повеќе ќе вложат во боречките спортови и во индивидуалните спортови, затоа што тие се моментално најголемите амбасадори во светот на нашиот град и на нашата држава. Се надевам дека ќе се подобрат и условите кај сите клубови, кај сите борци, да може да се подобро, да бидеме рамо до рамо со светските борци и со светските федерации. Ти благодарам уште еднаш, а ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму.